Во Кавадарци започна меѓународната ликовна колонија Кавадарци Михајлово 2016, која е во организација на Домот на културата Иван Мазов Климе и локалната самоуправа на градот. 20 години оваа колонија спаѓа меѓу најуспешните во Македонија и на овој дел од Европа и на неа досега се представиле стотици уметници од целиот свет. На годинашнава на отворањето беа присутни 60-тина, а деновиве треба да се придружат уште десетина уметници од земјава и странство. Ги има од Македонија, Грција, Србија, Босна и Херцеговина, Црна Гора, Словенија, Романија, Бугарија, Албанија, Данска и други земји. Тие ќе творат во просториите на хотелот Унипалас. На самото отварање на колонијата со самостојна изложба се представи ликовниот уметник Силвана Силва, македонски уметник кој живее и работи во Данска. Покрај ликовен, таа е и уметник поет, па така во симбиоза како уметничка душа, Силвана во Кавадарци представи дел од нејзината уметничка експресија, која плени со едноставноста. Во убавиот амбиент на Унипалас 2 никогаш немало толку народ на едно место. Убаво беше да се биде меѓу уметниците од Европа и за миг да се доживее моментот на слободна, спонтана уметност. Локалната самоуправа секогаш ќе ја поддржува оваа манифестација, која е една од најзначајните кај нас во Македонија. Сето тоа немаше да се реализира, ниту пак да се овозможи, доколку не постоеше агилноста, односно несебичната пожртвуваност и вложениот труд од страна на директорот на Домот на култура Владимир Темков и неговиот тим, како и слухот и сестраната поддршка која што ја даваат градоначалникот, Советот на општина Кавадарци и генерално локалната самоуправа, кога е во прашање културата. Ова меѓународна ликовна колонија има еден хуманитарен карактер, односно станува збор за тоа што по завршувањето, сите уметнички дела кои што ќе бидат насликани, ќе бидат понудени на продажба, односно ќе бидат понудени на аукција, а средствата кои што ќе бидат собрани од истата ќе бидат донирани на настраданите од поплавите, подрачјата во Скопско и во Тетовско. Затоа ја користам и оваа прилика да упатам повик до сите кавадарчани, до сите општествено одговорни фирми, до бизнис секторот да се вклучат во таа акција и да уште еднаш да ја покажеме хуманоста на Кавадарци. Сите ќе остават дел од својот дух, дел од своите дела кои што ќе бидат, нели, мека за Кавадарчани, за очите и душите на Кавадарчани, а еден дел ќе можат, нели, како што кажа секретарот, граѓаните да го имаат и во своите домови еден дел од тоа творештво, хуманитарно, значи да направат две добри дела. Во еден момент да си купат убава слика, а во другиот момент да донират средства за хуманитарно за настраданите од поплавите кои што ја здесија Македонија, односно Скопско и Тетовско. И тоа е еден од убавите моменти. 70 уметници, 7-8 дена да бидат гости во Кавадарци, сето тоа, значи, да се покрие со финансиски средства, е само благодарение на добрата волја и на желбата и на разбирањето за културата. И секако морам да ги пофалам, нели, кавадарчките фирми кои што, нели, скромно, ама сите без збор донираа дел од средствата, дел од своите производи, да оваа колонија се одржи онака како што се одржува, а да знаете и да знаат сите дека најдобра ќе биде во Европа. Вториот дел на програмските активности на оваа колонија е одржувањето на меѓународниот џез фестивал, кој што оваа година ќе се одржи во овие простори, нели, во овој прекрасен амбиент, и ќе биде на 25 и 26 август. Така да во главно ќе има многу добра програма овој џез фестивал, а исто така и средствата кои што ќе бидат донирани, затоа што ќе нема влезници за овој фестивал, ќе биде влезот слободен, ама граѓаните кои што имаат добра душа и добро срце, кои што сакаат да донираат, ќе има поставено кутии на влезот во овој базен, кај што се одржува џез фестивалот, и од срце кој колку сака да донира, исто така тие средства ќе бидат донирани за овие настраданите од поплавите во Скопје и во Тетово.